Winter Apricots е еден од двата фестивали кој што е гостин на овај прв уличен фестивал со Марко на улица, другиот е Македокс. Ние сме дел од тродневна филмска програма, денес се прилепските автори, утре сме ние и во сабота е Македокс. Ние се претставуваме со најдоброто од изминативе две години, фестивалски години. Програмата почнува од 4:15, двочасовна програма претставуваме и ги поканувам сите заинтересирани да повелат да дојдат. Од каде се филмовите и на која тематика? Значи, станува збор, како што и нашиот фестивал, за краткометражни филмови, интернационална програма од сите земји, значи. Значи, нема скоро два месеци, па се надевам дека некој сака да се потсети кои сме и шо сме и да погледне некој филм од нашите верни фанови. До крајот на годината спремате нешто ново? Се разбира, значи, се спремаме за она што е и нашата главна цел, односно фестивалот, кој што ќе се одржи некаде во средината на декември, не би прецизирал датуми сега, бидејќи подготовките се во тек, но се спремаме интензивно за третото издание на Winter Apricots. И еве, за крај, која е вашата оценка за овој прв фестивал со Марко на улица во организација на Центарот за современа ликовна уметност за реактуализација на култните ликови од Прилеп и неговата околина? Па, добро, со оглед на тоа дека фестивалот е на самиот почеток, јас би ја поздравил иницијативата, енергијата и сите учесници во организацијата. Сега за сега изгледа добро. Се надевам дека така ќе биде и следниве два дена и дека ќе направиме нешто што ќе остане и понатаму, ќе започнеме некоја традиција која што би го одржувала Прилеп активен на културно поле. Добро вечер, јас сум Андре Златановски. Главно се занимавам со фотографија и дизајн. Ова ми е прво искуство на кое учествувам со филм и прв пат работам филм. Вечерва учествуваме со седум филмови од Прилеп, краткометражни. Јас се представив со документарец, краткометражен филм. Јас сум главно многу презадоволен од оваа програма и се надевам дека ќе продолжиме да учествуваме со многу вакви и да го оживниме градов малце. Која е идејата и тематиката на твојот документарец? Идејата е како порано некој човек се враќал од печалба, значи, името на филмот е Патот кон дома на еден печалбар. Значи, се прикажува во филмот дека не е сето лесно тоа време што се чекале тогаш, што заминувале луѓето.